Имам документи со тапија, две тапи, купово-продажни договори и не ја давам, не ја давам. Ќе се борам со сите, не ја давам. Фала ви многу. Како се случи да паднете? Почнаа да рушат и мене многу ми се слоши. Немаат ни градежни инженери, ништо немаат. Немаат никакви купопродажни договори, ништо немаат. Ја купиле земјата за 1 евро во 2014 година, се со фалс документи. Не ја давам земјата, не ја давам. Ама они имаат све фалсификат, се е тоа фалсификат што направиле. Они не се криви. Они викаат дека не мора да се бара дозвола, вика, од лепенката, од нашата куќа. Ја не знам секаде кого сме прашале, сите овие адвокати, ова, она, сите викаат дека мора да има дозвола од нас. Прво тоа. А после што сите документи наши се правични и регуларни, и они повторно сакаат да рушат и да градат.